Ja zbev dežuran na 31. декември, мислам, во очи на нова година. Сестрата, која кај нас работи, е, води смена, тогаш дојде со писмото дека е отстрането од работа. Под образложение дека не се потребни сестри волонтерки на хирургија. А дали се? Службено не сум обавестен за тоа. Документ кај мене не стигна пред време. Апсолутно. Има и други волонтерки. На наша, во нашата служба има 4 волонтерки. И во болницата има многу повеќе. Дефицитот е голем. Сестрите тие покриват голем дел од работата, бидејќи нема вработени сестри доволно. Ни требаат сестри. Најмалце 8 сестри ни требаат. На ден 31-ви требаше да дежурам ноќта за новата година. Ми стигна писмо во сандучето во 16 часот во неработен ден во која претходно јас не бев известена за тоа дека ќе бидам отпуштена од работа. Се случи точно новогодишната ноќ, јас не ајдов да ја дежурам. Службата страдаше за сестра која јас уназад цела година дежурам како сестра, нормално како и сите сестри, водев постојано водев смена за 4500 денари, покривав нојкни 12 смени, 12 денски по 12 сати. Парите останати од дел за дежурствата ни беа врачени на рака, пошто се вадат со тоа што ние работиме како со сестри стални што се, а односно ние работиме сестри сами и сами покриваме смена, не сме осигурани ни здравствено, никако со ништо што нема некој да не штити.